Ќе се развива високиот велнес и спа туризам во Република Македонија. Туризмот во државава бележи енормен раст секоја година изминативе 9 години од околу високи 10%. Заменик министерот за економија Христијан Делев денес оствари посета на изворот на термоминерална вода Стрновац во Старо Нагоричане. Оттаму го најави големиот проект кој го отпочнува Владата на Република Македонија за давање под концесија на минерални ресурси, со цел популаризирање на спа и велнес туризмот како алтернативен туризам во државата. Во Македонија постојат можности, како што е овој локалитет, за развој и на другите форми на туризам. Во Европа ова е еден огромен тренд, каде што држави како што е Словенија, Унгарија имаат енормен раст и приходи од туризмот, како што е спа и велнес туризмот. Денес сме овде, на овој локалитет, да го промовираме идниот проект што треба да го објавиме за две недели од сега, а тоа е концесијата на овој термоминерален извор, кој што е еден од најдобрите во Република Македонија и кој што 12 месеци имаме огромна издашност на вода, термоминерална вода која има лековити својства. Од овде сакам да порачам еден апел до македонската бизнес заедница да се пријават на овој оглас, бидејќи ќе ја издаваме под концесија термоминералната вода, а паралелно со општината се урбанизираат и 5 хектари земјиште кое што треба да се даде по 1 евро почетна цена за изградба на хотели, спа центри и велнес центри. Температурата на минералната вода овде изнесува 39,5 степени Целзиусови и неговата лековитост, одлична природа, близина на магистралниот пат, како и близината на главниот град, нудат одлични услови за развој на висок туризам. Градоначалникот на општина Старо Нагоричане рече дека веќе наесен ќе финишира урбанизацијата на земјиштето околу термалниот извор. Се надевам дека оваа концесија, значи, која ќе биде објавена, дека ќе се јават бизнис секторот и дека во иднина овој комплекс што го гледате, значи, ова прекрасен амбиент, овие прекрасна природа што има овдека, ќе заживее и ќе добиеме конечно вака еден спа центар кој во иднина ќе биде и една туристичка дестинација и туристичка атракција. Граѓаните кои го посетија местово каде уживаат се премногу задоволни. Целата сум ревматична. Еве 4 дена како доаѓам тука, многу ми е убаво. Со кола одам и доаѓам. Ми помага, да, ми помага водата. Исклучиво за ревма, за класика, за едно. Сте ги почувствувале бенефитите од баня? Да, задоволни сме, затоа е последните години со сопругата си дојдеме заедно тука и завршиме тука. Тоа е, многу е убаво тој и добро е, и, нака се тој оствари што се вика и да, за добробит на населението овдека и за околину што се вика. Убавиња, вода е многу добра, од Бујановац е вода иста како Бујан. Луѓе ќе присуствуваат, тој ќе доноди, така да добро е. Во Гевгелија има извори од термални води и над 72 степени Целзиусови, што е реткост во регионот и Европа и тоа се огромни потенцијали за развој на ваков туризам.